Јас сум умно дете. Моето омилено прашање. Зашто? Pourquoi? Why? Здраво, деца! Денес е 8 март, Интернационален ден на жената. Овој празник се слави повеќе од 100 години. Ајде да видиме зошто се слави овој ден. Прв пат почнал да се одбележува на почеток на 20-тиот век. Како меѓународен ден се слави од 1911 година. Подоцна бил прифатен и во многу други земји низ светот. Како настанал? Одамна жените работеле многу тешко. Добивале помала плата од мажите и немале исти права. На пример, немале право да гласаат. Затоа жените почнале да излегуваат на протести, да бараат подобри услови во работата и да бараат еднакви права. Еден од тие важни протести бил во март, и токму затоа датумот 8 март станал символ на таа борба. А што значи 8 март денес? Денес, 8 март, е ден кога им кажуваме благодарам на мајките, бабите, наставничките. Се подарува цвеќе, се зборува за почит и еднаквост. Тоа е ден на љубов, почит и благодарност кон жената, мајката, сестрата, но и потсетник дека сите треба да бидат еднакви. Среќен 8 март на сите дами во светот! До видување, деца! До видување, деца! До следното Зошто?